Поранешни вработени од техничкиот преглед и Сдруженијето на возачи од Кичево го обвинуваат пратеникот Антонио Милошовски дека во времето кога бил министер за надворешни работи вршел влијание врз судството за да го заштити, како што тие тврдат, незаконското преземење на техничкиот преглед и Сдруженијето на возачи од страна на неговиот татко. Тие по 11 години голгота, по судските лавиринти и по низата изгубени пресуди, сега бараат јавното обвинителство да го преземе предметот кој во 2017 година го оформило специјалното јавно обвинителство. Во ЗОВО Кичево оставивме сметка со половина милион евра, а покасно Милош зел кредит, уште 300.000 евра го задолжи Сдруженијето. Прашуваме, каде отидоа сите тие пари? Дали некој извршил проверка на работењето? Како успеа Милошовски да уништи се пред себе за да се збогати? Го охрабруваме јавното обвинителство да го процесуира предметот, оформен од СЈО, НСК-РО број 231/17. Тие тврдат дека по преземањето на техничкиот преглед, сите еден по еден се избркани од работа, дури и поранешниот благајник, кој добил судска пресуда да биде вратен на работа, веднаш потоа пак бил избркан. Сите пресуди кои ги изгубиле тврдат дека се под влијание на Антонио Милошовски, зашто велат дека се слушнало и во една од бомбите кои се појавија на интернет во тоа време. Се виде и од аудиоснимките дека Антонио користил својата позиција да нанесува штета на луѓе за собствена корист, влијел на судии, на сведоци, за да го добие тоа што го сака. И сега не прашувате зошто сега избегуваме со ова, затоа што сакаме правдата да биде испочитувана после 11 години. Став побаравме и од Антонио Милошовски, кој само кусони одговори. Нема вакцини, има голема криза, па затоа владеачкиот хибриден режим има потреба од дефокус и политизација.